Лидерот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицковски и покрај демантите на надлежните останува на тврдењето дека Захариева на последната средба со Османи побара нов договор. Пресконференцијата ја следеше Јана Јосифовска, Јана, кои се ставовите на лидерот на опозицијата за развојот на односите на релација Скопје-Софија? Да, Тања, лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски останува на ставот кој што првично пред неколку денови го изнесе во само интервју на Канал 5 телевизија, кој тврди дека е разговарано меѓу Македонија и Бугарија за нов договор кој што вклучува уставни измени. Иако беше прашан Мицковски дека сепак министерот за надворешни Бујар Османи и премиерот Зоран Заев ги демантира ваквите тврдења, за Мицковски е чуд зошто никој од бугарските политичари и од бугарската страна не го демантирал, доколку, како што вели, ова негово тврдење било неточно. А председателот на ВМРО-ДПМН е прашан и во однос на негов коментар за вчерашниот исход од Македонско-Бугарската комисија за пеглање на историските разлики, вели дека да, може би треба да се прифати дека Македонија и Бугарија имале заедничка историја единствено пред 45-та година, единствено ако се гледа дека и двете земји се бореле за своја самостојност. Меѓутоа, според Мицковски, не треба да се преговара доколку некој го негира и ја негира посебноста на македонскиот народ. Да ја чуеме тука изјавата на председателот на ВМРО-ДПМН. Стојам на овој став дека е разговарано за нов договор помеѓу нашиот источен сосед и Македонија, кој што ќе биде сличен на преспанскиот, кој што ќе опфаќа уставни измени. И чудно зошто тоа никој од бугарска страна не го демонтираше. Ако подразбираме подземничка историја, каде што два различни народа, два посебни народа, имале во минатото земнички моменти, а тоа се македонскиот народ, борејќи се за своја независна македонска држава, и бугарскиот народ, борејќи се за својата бугарска држава, тогаш да, можеме да се сложиме со тоа дека имаме во определен период земничка историја, но откако Бугарија ќе признае посебност на македонскиот народ, кој што во тој историски временски интервал е посебен од бугарскиот народ и се борел за своја посебна независна македонска држава. Све останато е споделена историја или испреплетени историски факти. Да, инаку во овој однос Мицковски и јавно повика дека треба да има лидерска средба на кој што би се изнашол заеднички јазик како понатаму во однос на македонско-бугарските односи, еден национален став како што можеше да се протолкува. А инаку, всушност, пресконференцијата која што примарно ја свика од ВМРО-ДПМН беше да се соопшти дека Фродем, политичката партија, целосно преминува незиното членство во ВМРО-ДПМН. Мицковски ова го протолкува како зајакнување на опозицијскиот блок за, како што рече, борба против лошите владини политики и победа на следните избори, како и демократизација на партијата. А инаку имаше и неколку новинарски прашања до лидерот на ВМРО-ДПМН кои се однесуваат на оние законски измени за рестриктивните мерки кои што треба да се гласаат во собранието. Останува нејасно дали ВМРО-ДПМН ќе ги поддржи овие законски измени, бидејќи, како што рече Мицковски, опозицијата не била консултирана и никој не ги прашал кој е нивниот став во однос на здравствените мерки. Рече дека она што сега Комисијата за здравство го предлага не е ништо ново и доколку има нешто суштинско, дополнително ќе се произнесат. Исто така во однос на онлайн седниците кои што се актуелни деновиве и таа дискусија дали треба да работи на таков начин законодавниот дом, Мицковски вели дека остануваат на ставот дека нема да подржат онлайн седници ниту пак гласање. Тоа се оние најважни поенти кои што можеме да ги издвоиме од пресконференцијата на председателот на ВМРО-ДПМН. Повеќе детали во вестите во 6. Ти благодарам, таа беше Јана Јосифовска, за се она што беше објавено на пресконференцијата на ВМРО-ДПМН.